од студиото на Македонското радио. Македонско радио. Радио 2. Викенд програма на Радио 2. Секоја сабота и недела. Секоја сабота и недела. Викенд програма на Радио 2. Будење со Радио 2. Будење со Радио 2. Време е за будење. Време е за будење. Нарачевте будење. Се надевам дека се наспавте и убаво се одморивте од предходниот ден. Време е за вашето будење. Ако порачавте, тогаш сум сигурен дека веќе сте на фреквенциите на Македонското радио, Радио 2. Време е за будење. Време е за будење. А мојата мисија заедно со моите соговорници е да ви ги направам утрата поведри и понасмејани. Се надевам дека успеам во тоа. Будење со Радио 2. Ова е Македонското радио, Радио 2. Со вас и утрово е Сашо Ангелески. Saw a face I only dream of. Recognize the feeling that I used to know from another time, a space I thought I left long ago. I stood a while, I felt my breath escape me. Spoke her name. Then as she turned to face me, for a second there was something in her eyes, as if to say, nothing has ever changed. We took a separate ways, but in our hearts we never changed. The candle burned, but in the world of darkness that separate my life before and after her, now I see that nothing ever really changed, but it's too late. Felt my breath escape me, spoke her name. Then as she turned to face me, for a second there was something in her eyes, as if to say, time and tides can't.
us back to love once we denied. Време за вашето утренско будење со Македонското радио, Радио 2. Ова е вашето викенд будење, почитувани слушатели, како што веќе знаете, секој викенд, секоја сабота и недела, ние сме заедно со вас. Тука се со нас и нашите соговорници, нашите гости. А утрово заедно со мене, верували ли не, гостинот ми од Армения. Не знам дали ќе ми поверувате, ама вистина, јас ќе го поздравам. Добро утро, ќе посакам на господја Гајане Горше. Добро утро, Сашо. Ке ни кажеш поздрав на ерменски, да ги уверам слушателите дека од Ерменија дојеш. Ке кажам добро утро на ерменски, може? Може. Бари Луис Болорит, македонаци неж. Ете, така сега верувам дека и вие се убедивте дека гостинката ми е дадена од Ерменија. Почнам да се обрекам на ти, верувам не ми забележуваш. Па така е по-добро, нели? Добро. Така ќе се продолжим разговоров. Да. Ова е будење со Радио 2. Кажи ми дали се на ромбодик или не си? Не сум. Многу сакам да спијам наутро, а прек вечер сакам покасно да легнувам. Има ли време за сонување? Па има, да. И често сонувам, сонувам разни соништа, добри и лоши, не знам, страшни, лоши. Така ќе кажам дека се страшни, некои се поубави, некои, не знам. Разни се. Па добро, лошите сонови најчесто и се страшни, нели? Да. Не знам, еве, например, последен пат кога сонував, пред два дена, се мечував со некоја дете, и на крај и неговиот меч се скрши све и мојата, не знам тоа што значи. Значи, јас сум бивши спортист и се бавев со мечување и тоа ми остана најомилен спорт. И така, се најверојатно сонот кажува нешто, дава некој признак. Па не знам, може би. Добро, веруваш ли во сонове? Па некогаш верувам нешто, знаеш, дека понекогаш стварно, како да каже сонот нешто. Нели, дека ме, еве, дека кога се гушкаш со некој човек, тоа значи разделба. И такво нешто ми се случило, значи сонував некој свој роднина и стварно се разделивме, веќе не е за жал меѓу нас. И така, верувам во некои ситни работи, верувам, не е скрос, али има некои работи што. Ова значи дека сновите може да ги толкуваш, ги знаеш, нивите, не, прашувам, ги прашувам и ми кажуваат и така, викам, леле, зашто? Зашто сонував? Побоја да не сонував такво нешто. Ти се стваруваат ли сновите? Ако имам некои соништа, кои ставам пред себе, како план, како некоја си... Зборуваме за тие сонови со отворени очи, најверојатно тоа ми кажеш. А, да, за тоа мислиш? Да, ако е за тоа, значи, секогаш оптимиста сум, секогаш сакам да реализирам или да постигнам тоа што веќе имам направено во своите мисли, во своите идеи, имам некои идеи, али верувај, Сашо, дека многу, многу е тешко да се реализира нешто кога си сама. Значи, до сега све што сум направила во својата кариера, во својот, што се вика, во своите успеси, секогаш работам сама и секогаш многу ми е тешко да најдам некој човек кој навистина ќе сака да вложи во некој твој проект или во некоја програма, за да можеш барем малку да имаш олеснување во тоа што сакаш да работиш. Така. Слушателите не знаат, јас повеќе знам, пред да влеземе во студиото, ти ми кажа со какви се дејности се занимаваш, се бавиш. Затоа малку подоцна ќе зборуваме, така, има време. Важи. Кој е она твоето најубаво будење, разбудување? Ти се случува ли до сега? Еднаш, значи, стварно сонував како синчето плаче, како бебе плаче, и јас не можам да заспијам, и јас во тоа време се будам и гледам, он спие. И знаеш тоа какво беше олеснување? И стварно ми беше најубаво да кога видов дека спие и јас и заспав пак. Добро, е сега, интересно за тебе, ти почнам пред малку да кажа за твоите проекти, за твоите дејности, ќе откриеме пред слушателите, време да откриеме, ти пиеш. Да.
имаш нова песна. Да. Не е само една, имаш повеќе песни до сега снимено, меѓутоа сега во моментов би сакал јас да ја пуштиме твојата најнова песна. Да ја слушнат слушателите, па потоа ќе продолжим разговорот. Нема проблем, значи песната ја направив сега скоро. Се вика Се е лага. Напишав и музика и текст е моја, значи Гајане Горша. Направивме во студио, но ми се свија и им се свија на луѓето кои до сега слушнале и мислам дека и на многумина од слушателите наши ќе им се свија. Така, ајде, предлагам да ја слушнеме, па потоа ќе разговараме за песната. Така е. Време е за будење. Време е за будење. Често пати љубовта боли и знае да биде сурова. Често пати душата ме боли, кога тој не ме разбира. Цело време се борам за љубовта, а сепак истото се повторува. Со Македонското радио, Радио 2, заедно во друштво со Гајане Горша. Таа не дојде од Ерменија, меѓутоа јас можам славно да кажам дека таа е повеќе са македонка колку ерменка. Можете сами да забележите колку во зборува македонски. Како се случи да дојдеш во Македонија? Ме излажа Александар Македонски. Може така само. Колку ми не излажа од тој Александар значи, Македонски? По-опасни од македонците, не знам, може... Може би песната што ќе чуете после, може со таа песна слушателите ќе сватат во што е работата, але мислам дека не сакаам едноставно тоа што животот, судбината тоа што направи, значи не сакаам во никој случај. Имам прекрасни дечиња, имам прекрасен живот, имам прекрасни луѓе околу себе, пријателки,
не знам, роднини, можам да кажам во секој, во секоја сфера наоѓам луѓе кои се со повеќе позитива отколку со негатива, значи негативните луѓе ги елиминирам од мене. Така. Без разлика дали се тие во роднинска врска, во пријателски или било што, значи негативните воопшто не ги сакам и не сакам ни да видам во близина во такви луѓе и затоа не се жалам, супер е све. Како народ, дали го сме познати како гостопримливи луѓе? Ова што го кажуваш на некој начин го потврдуваш ти, да еш од Армения и сега имаш печатоци, не дојде сега. Така. Ти си веќе во Македонија 20 години, цели да, 20 да, години. Да, да, да. Види Сашо, морам да ти кажам дека ерменците и македонците многу се слични како народи. Со својот менталитет, со својата култура, со својата вера и со својата, во некој дел во архитектурата може да кажам, но далечината сепак си прави своето. Значи, како народ, македонскиот народ, како народ јас би рекла дека не дека се само гостеприимливи, туку многу се и добри. Имат богата култура, имат прекрасни носи, имат прекрасна архитектура, имат, не знам, има многу работи што стварно ми се допаѓа, а највеќе од све ми се допаѓа овде природата. Значи, природата во Македонија ме воодушевува и би сакала да кажам дека едно од најубавите места што воопшто постои како природно богатство, тоа е во Македонија. Те фаќа ли носталгија за Армения? Да, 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 многу, многу. Често пат, еве, летово бев таму, али сепак пак влече. Еве, кога сум таму, сакам да сум во Македонија. А кога сум во Македонија, сакам да сум таму. И така, доаѓа понекогаш во фантазии, фантазирам, векам, добро, ќе може ли еднаш да се спојам овие две земји, да видат близко и да не тагувам толку? Го спомна Александр Македонски, тоа е добро да ги спојам Армения и Македонија. Да, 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 може. Напишав еднаш, пишувам, значи, јас и поезија, на македонски, од еден од едни мои стихови, значи имам што вика мили Боже, чувај ги, значи за Македонија и за Армения, со песни нек се спојат. Само не ми текнува сега строфата, целата да кажам, тоа може ќе кажам после. Ако ми текне сега целата, затоа што многу, многу е долга. Може да ни опишеш накратко за што се работи? Не, значи се работи да за Армения и Македонија, како да тие порано биле многу близки, а сега се разделени и толку се далечни и викам, дај Боже, еден ден, барем со песни да се спојат. Го започнам поведел од разговорот, нели со тоа како излезе ти да дојеш во Македонија, mm-hmm. Почна да кажуваш дека ти за жал Александар македонски, ама друката е, нели? Не, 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 сега ќе ти кажам што е стварно вистинскиот проблем, ќе кажам дека јас сум тука во Македонија. Проблем е тоа? Проблем затоа што јас лично се сметам себе си за проблем што сум тука во Македонија, сите ги, како, кај што се појавувам, таму се појавува позитивен проблем. Значи, луѓето почнуваат да се смеат, да плачат од смеја, не дека се фалам себе си, сакам да кажам еден позитивен проблем сум, лично јас. Затоа, како се запознав ја како Македонија, значи тоа, читав книга за Александар Македонски, книгата се викаше Синот на Зевсот. Така. Да, тоа беше уште во студентските години. И тогаш читав и викав во себе вака, си мислев, Боже, векам, ќе дојде ли денот да бидам во Македонија, да видам како изгледа тоа земја. И ете, се случи. Значи, првата... Те послуша... Да, може. Зевс. Зевс. Во книгата Зевсот ме послуша, така. Зевс. И да ти кажам дека, стварно, така како што читав, како што мисле, фантазирав по таа книгата, како што гледав... Дојде на прошетка прво или? Не, не, не. Не, директно доаѓам. Се заљубив директно во Александар Македонски од носијата, неговите, од сандалите, од мечот, од... Значи, све, едноставно, и неговиот дух, неговата таа сила, неговата јачина, тоа све се заљубува во такви, знаеш, ликови, како Спартак, да? Како што се Спартак, како што беше Александар Македонски, како што е наш Давид, ерменски, сасунски Давид. Так. Значи, во тие јаки личности, секогаш сум се заљубувала, тие ликови, и може би тоа беше... Добро, во реалността се заљубил во некој друг, нели? Да, во реалността Сашо. Сашо. Знае, сега се смеам за тоа. Да поздравиме сопругот. Да, и чудно ми е што викам, кај што се појавам, повеќе има Сашо,
Во Македонија не знам зашто сите Саша Александар, Саша Александар. Па има нешто. Да, нешто судбината така ме крои изгледа, само со Сашо и Александар имам работи така. Ерменија Македонија тебе те натера да направиш песна и за Ерменија Македонија. Ерменка Македонец, да, како се вика таа песна? Да, да, да. Се вика Ерменка Македонец. Може да чуеме се? Може да чуеме, па повелете. Будење со Радио 2. Реков ја, за муж никогда. Одеднаш помина, еден згоден тип се насмевна и со око ми намигна. Реков ја, свиди го ти мангупов, ухази ја, миња ти нема ја љубов. Ухази ја, миња ти нема ја љубов. Ерменка Македон, Македонското радио Мак то топ 10. Најактуелните домашни хитови, најпопуларните домашни звезди. Мак то топ 10. Оваа недела листата Мак топ 10 на Македонското радио Радио 2 изгледа вака. Место број 10. Емил Арсов, Посилни од се. Место број 9. Владко Лозановски, Нема ден, нема ноќ. Нема ден, нема ноќ, да не мисли.
Место број 8. Александар Тарабунов. Ништо не е вечно. Ништо не е вечно, знам. Место број 7. Кербери Били Дзвер. Прекрасно е да си дома. Место број 6. Супер Хикс. Ти треба некој. Ти треба некој да ти каже те сакам. Место број 5. Роберт Билбил. Со поглед убиваш. Место број 4. Next Time. Лице од рај. Но на се има крај, на твоето лице од рај. Место број 3. Мартин Мила. Вивала Македонија. Вивала, вивала, вива Македонија. Место број 2. Владо Јаневски. Пјеш. Само првиот е прв, а сите други се Мак топ 10. И на позицијата број 1 и оваа недела Калиопи, Црно и бело. Црно и бело. Гласајте на музичка кутија 2003@yahoo.com. Листата Мак топ 10 на македонското радио, радио 2, секоја среда од 12 до 13 часот. На македонското радио. Мак топ 10. Најактуелните домашни хитови, најпопуларните домашни звезди. Мак топ 10. Мак. Македонско радио. Радио 2. Радио 2. Будење со Радио 2. Време е за будење. Добронајте на Македонското радио, Радио 2. Продолжува будењето со Радио 2. Ние сме овде во друштво со Гајане Горша. Ете, слушнам Ерменка Македонец комбинација. Во песната ти си кажуваш како си, како испаднува да се заљубиш во тој Александар, почешно Сашо, не е важно сега. Така, пишеш поезија, правиш песни, пееш на руски, на ерменски, на македонски. Имаше школа за танцување? Да, за содечиња клуб, имам свој клуб, значи театарски танцов клуб Гајане се вика во Македонија, кој за жал сега не е активирана, затоа што едноставно од некои причини што не можеме да најдеме некои спонзори кои би сакале да вложуваат во идеите, во проектите што ги имаме содечињата. Како започна ти да пееш? Од каде желбата да пееш? Како мала ли сакаш да пееш? Да. Како мала пеам песни, како мала пишувам, значи измислувам музики, пишувам текстови. Тоа ми е како дар од Господа и воопшто не се срамам од тоа да кажам и да признаам дека ноти не знам. Воопшто не се срамам од тоа. Напротив, се гордеам што Господ ми дал и благодарна сум на Господ што ми дал таков дар да измислувам песни, да пишувам текстови и да си пеам. Е, добро, сега мене ова малце ми изненадува, но ти не знаеш што правиш песни, снимаш песни. Так. Дали со некој од познат композитор, познат продуцент се консултирала да ги провери тие песни, да ги види, добри се, не се? Да, многу, не само од овде, току и од УЕД Арменија и од Русија. Значи, доста има јаки, многу добри пријатели имам и колеги кои се многу веќе врвни звезди и актери, пеачи, кои слушнале моите песни, моите музика, моите текстови, воодушевени се едноставно. Знаете што, јас не соработувам со многу професионални луѓе, па затоа што секој си бара, можам да кажам, нели, слободно? Секако финансиската природа да, не финансиски да... бара, да им се плати за текст, за музика, за... Така? Што се вика за аранжман, а иначе немам потреба да платам на некого, кога јас сама лично можам тоа да направам. Сега, дали ќе им се свија, дали не, тоа е веќе во вкусот, не може да се меша, нели, никој. Секој си има свој вкус, да. И не може да никого да браниш во ништо. А ова со танцов како излезе, да знаете да танцувате? Танцувањето, да. Танцувањето, значи, учев уште од малечко, одев во, како викат, секции. Во пионерскиот дом во Ерменија, а потоа во академијата кај што учев, таму веќе попрофесионално почевме да учиме, од стапување до балет. А морам да кажам дека балетот ми одеше најтешко, значи најне сакав тие часови по балет, а многу ги обожавав часовите по стапување. И така, пополека
сето тоа тебе те влече и сето тоа сакаш да си го работиш во животот. Да, и тоа ми дава сила да работам. Значи уметноста, музиката, танцот, пеењето, глумата ми дава сила да работам, да живеам, да дишам во овој живот. Значи да глумиш? Да, и јас сум актерка по професија, да. Така? Да. Добре. И не се бавам овде со актерството затоа што барат млади кадри. А за жал јас не сум млада, така ме велат, веќе. Така ти реков, млади сакат. Да, да, ми велат дека јас веќе сум над 30 години. Не сум уште до 40 и нешто, али за жал барат млади кадри, не знам сега како да ги вратам назад тие годините. А би сакала да кажам дека нека не ми се љутат, не ми се љутат тие директорите кај кого што сум се обратила. Може некој ќе рече сега не треба вака, али би сакала да се знае за овој проблем, барем ако не за мене, за тие другите што се актери или пеачи или не знам танчари, дека барат во уметноста, во па поготово во театрот, во филмот не треба да се бара млад кадар. Затоа што кога бараш млад кадар во филм или во театар, значи ти бараш манекен, ти бараш нешто модел, ти не бараш актер. За да бараш актер и да му дадеш работа на тој актер, треба ти првин да му дадеш како професионален директор. Ти првин треба да му дадеш текст, да му дадеш улога и да речеш ве молам, еве, сиграјте ова, овој дел. Ако веќе тој актерот или не знам, тој што сака да стане актер не може да изигра тој што барате вие од него, тогаш вие можете да му кажете извинете, вие не сте за тука. А не со години да се бара, преку годините актерството. Јас мислам дека тоа е најкатастрофална грешка во уметноста, па поготово во театарот и во филмот. Јас се извинувам, али морав да кажам, ова ми лежеше на срце. Сега ви олесни сте. Да. Сите овие ваши активности сте ги споели во едно. Каде таква енергија, таква сила, таква желба? Па тоа може од гените. Да, јас имав родител, татко имав, кој стварно беше еден актер, еден, не знам, неверојатен. Он не беше по професија актер, а туку по природата. Таков дар имаше од Господ, што он можеше да емитира било кое. Било дали е женска особа, дали машко, дали мало дете, дали по старо лице. Значи, он имаше такво талент надарен од Господ, така, што со него едноставно не можеше никој професионалец да се мери. Но он не беше актер, не се бавеше со актерство. Јас сум од баба, дедо, што се вика, доктори, тие беа докторска фамилија, но цела фамилија, во наша цела фамилија, значи единствениот актер и пеач искочив јас. И тоа гените од татко ми. Добро, ајде сега време да чуеме ерменска песна. Се согласиш? Може. А ова ерменската песна, значи се вика Узумем. Тоа во превод значи сакам. А то во песната се пее, значи сакам да бидам како дете, да направам некои, да бидам живо како дете, да се скрием од тебе, ти да не можеш, да. Ти да не можеш да ме најдеш, али кога ќе ме најдеш да не ме истепаш, туку да ме сакаш, да ме гушкаш, да ме галиш како дете. Сакам, едноставно, да бидам како дете. Ајде, слушаме. Будење со Радио 2. Изумен ли е сайсон?
со Радио 2. Будење со Радио 2. Време е за будење. Време е за будење. Нарачевте будење. Сега продолжуваме будењето со Македонското радио, Радио 2, заедно во друштво со Гајане Горша. Дедо ти и баба ти биле доктори, твојот татко знал да гуми, ти се одела на балет, се одела на танцување и на мечување. Каде па сега мечувањето? Па мечувањето, значи, кога се запиша во академијата, во драмска академија, таму мораше, значи, имавме час по мечување, а пред тоа одев на разни други спортови, значи, на тенис, на карате, на, не знам, на некои спортови што воопшто веќе не ме интересират. И после кога имавме часови по мечување, еднаш прашав мојот професор дали мечувањето, сценското мечување и спортското се исти. И он рече дека не се исти, дека сосема се различни и дека има сосема различни финти. Значи, ќе речам вака, разговорски финти. Добро, та. Да. Разговорно, да. Да, разговорно. И тогаш ми се појави љубовта кон мечувањето. Да, и решив да се запишам во секција на спортско мечување и тогаш мечував и не само со десна, туку и со лева рака, што беше чудно и за мене, не само за тренерот, туку и за мене. И зашто се откажа или мораш да дадеш во Македонија? Па не, во Македонија кога дојдов веќе и немав ни време да се продолжам и не знам ни дали имаше мечување секција тука, не знам дали има мечување или има не. Има клубови да за мечување. Ба, може, ако има, значи јас ги поздравувам нив. Стварно мечување еден спорт, може, запишете се тука. Да. Да, сигурно, ако знам каде се наоѓат, ќе одам барем така да малку да да енергијата да изводам. Иначе оставив мечувањето поради тоа што не сакајки со меч удрив по тренерот на око и тоа на шала се мечувавме на шала без маски. Така. Рапира, значи со рапира мечував и јас скок удар и на окото и тогаш фрлив мечот и реков готово, више нема никогаш да се мечувам. Ако ме молеа многу ме, а викаше нема проблем, тоа е наша грешка затоа што нема шанс, не требаше ние без маска да се мечуваме, али знаеш, загревање, така. И не сакајки, да, скокнав и удар со мечот и фрлив мечот, тогаш реков нема да се мечувам. Добро, за крај кажи ми, што е оно што тебе те релаксира? Музика. Музика и само музика. Која музика ти ја слушаш? Забавна, рок, класика, значи тоа е. Рок и класика е за мене поп-рокот, значи тие се највеќе што ми се допаѓа. Верувам дека овие изминати 20 години ти се убави во Македонија и самата кажа дека ти се убави. Верувам дека и денешно гостување во Радио 2 ти беше убаво и убаво се расонивме, се разбудивме со разговоров. Ти благодарам што дојде и секако ти пожелувам во сите твои активности да бидеш успешна, да имаш успех и ете, да излези некоја нова песна, па пак да дадеш во Радио 2 да речеш, ајде имаме нова песна да промовираме. Важи, Саша, важи. Фала ти многу. Јас морам да кажам дека вакви луѓе, позитивни луѓе, како што реков Преска, многу ги почитувам, многу ги сакам да имам околу себе и ти благодарам многу што ме покани, што ме дозволи да бидам дел од твојата радио, да бидам дел од оваа емисија. Ве сакам многу, драги наши македонци, ерменци, не знам, сите луѓе, сите народи што живеат тука во Македонија, знаете дека, еве, проценив дека Македонија е една мала земја, али со најголемо срце во светот што постои. Значи, земја со најголемо срце. Те сакам Македонија, те сакам сите народи што живеете во Македонија. Сакајте се, не слушајте никакви глупости од страна, затоа што кога сме заедно, тогаш сме најсилни. Македонија, те сакам. На крај би сакала, значи, да пуштиме една песна наша, моја руска, значи, и ова е текст и музика, значи, на руски. И сакам на сите три јазици да ви кажам. Добро утро, Македонија. Бари Луис, Македонија. Добро утро, Македонија. Време е за будење. Време е за будење. Тебя не помешает, не разбивай мою мечту, мою последнюю надежду.
судьба порой несправедлива по отношению ко мне. Но я привыкла, вот и снова я лишь мечтаю о тебе. Пусть далеко ты от меня, пусть не могу тебя обнять, но от невзгод любовь моя, как ангел будет охранять. Тебя я снова обниму, ладонями закрыв глаза, и в ухо тихо прошепчу: родной мой, я люблю тебя. Хочу тебя увидеть, прийти к тебе, побыть с тобой. Я не хотела в тебе влюбиться, но что поделать мне с собой? Судьба порой несправедлива по отношению ко мне. Но я привыкла, вот и снова я лишь мечтаю о тебе. Пусть далеко ты от меня, пусть не могу тебя обнять, но от невзгод любовь моя, как ангел будет тебя я снова обниму, ладонями закрыв глаза, и в ухо тихо прошепчу: родной мой, я люблю тебя. Пусть далеко ты от меня, пусть не могу тебя обнять, но от невзгод любовь моя, как ангел будет охранять. Тебя я снова обниму, ладонями закрыв глаза, и в ухо тихо прошепчу: родной мой, я люблю тебя. Tutto cammino sì, nuova musica, se sei con la sbroiede, muore Radio 2. Budenje su Radio 2. Budenje su Radio 2. Vreme je za budenje. Vreme je za budenje. Naravno ćete budenje.